Со трактори и останата земјоделска механизација, земјоделците од општина Чешиново, Облешево денеска го блокираа магистралниот пат Штип Кочани кај селото Облешево, со што го искажаа својот револт за воведувањето на двојазичност во државата. Рекоа дека не сакаат воведување на втор службен јазик во државата, особено не во градовите во Источна Македонија, каде што нема ниту едно албанско семејство. Не сакаат да живеат во државата во која народот се дели и се прифаќаат туги платформи кои нема да донесат подобра иднина за нив и за нивните семејства. Македонија на македонците. Никој нема право со оваа македонска земја да стигра ниту Заеп, ниту Али Ахмети. Македонија не е бостан за продажба на Заеп и на брат му Битето и на останатите, него да ќе овоја земја на македонците и на македонскиот народ. Ние сме македонци и ќе останеме. Двојазичност, кантонизација на крај памет, да не му е паднало на некого. Втора работа од овој стобич, сакам да кажам. Дека во колку тие платформата не е повлечат, континирано месец-два, ако треба, значи од пато нема да се мрднеме. Никој не е омаловажен во оваа наша република, така да не држе место некој да се поиграва и со незиното име, со незиниот устав, со незините обележија и со други работи што овој народ нема никогаш, велам, никогаш нема да ги прифати. Од протестот земјоделците упатија порака дека Македонија останува стабилна и економски просперитетна држава која вложува во земјоделството. Денешната блокада на магистралниот пат Штип Кочани кај селото Облешево траеше околу еден час, но земјоделците најавија дека протестот ќе продолжи и во наредните денови.